Zoran Zaev го достави предлогот за новата влада во законодавниот дом со новите 19 министри за кои ќе треба да гласа и новиот парламентарен состав, порача дека до крајот на следната недела земјата ќе ја добие новата влада. Иако парламентарното мнозинство е тесно и број 62 пратеника, Заев вели дека ова ќе биде стабилна влада со цел 4 годишен мандат. Сега на потек е собранискиот спикер Џафери кој ќе треба да ја свика седницата за гласање на новата влада, со чија програма ќе треба да бидат запознаени пратениците, но и со биографиите на министри. Меѓународната пракса, но бога ми и домашната пракса, случајот со 2017 година покажа дека со 62 пратеници се формира стабилна влада, и не само стабилна, подготвена за многу сериозни и храбри одлуки во интерес на граѓаните и во интерес на едината на сите на заедно во Република Северна Македонија. Јас верувам дека стабилноста на владата зависи од успешноста на своите политики, од кохабитацијата и соработката со опозицијата и на крајот на денот служењето и одговорноста пред граѓаните за кои што сме избрани. Мандатарот Заев и денеска по поднесувањето на предлогот и програмата за новиот владин состав посочи дека главен приоритет на следната влада ќе биде борбата против корупцијата, прочистувањето во правосудството, инвестиции во јавното здравје, но и како што рече, борбата против загадувањето и суштински политики и мобилизација на сите расположливи капацитети. Програмата за работа на владата во целост ја отсликува посветеноста на сите политички партии кои се дел од коалицијата за бескомпромисна борба против криминалот и корупцијата, темелно прочистување на правосудството и проверка на потеклото на имот и пари на сите функционери. Сите коалициони партнери сме согласни посветено да продолжиме на реализацијата на договорите со Република Грција и Република Бугарија, кои донесоа влез во НАТО и одлука за почеток на преговорите со Европската Унија, како и на Охридскиот рамковен договор, кој е темелот на заедничкото живеење во мир. Имињата кои влегуваат во извршната власт вчера поднесоа оставки од пратеничките функции на собраниските седници кои траја до раните утрински часови на релација Собраније Државна изборна комисија. Најпрвин оставка од пратеничката функција си поднесе лидерот на СДСМ Зоран Заев, а потоа се редеа оставките на Љупчо Николовски, Радмила Шекеринска, Оливер Спасовски, Никола Димитров, Мила Царовска и Насер Нуредини, а останува да биде констатирано уште оставката и на Јагода Шахпаска. Наместо нив беа верификувани мандатите на новите пратеници: Драгица Јавочанова, Зеки Рамчилови, Белкиса Зекири, Славјанка Петровска, Снежана Калеска-Ванчева и Мирослав Богдановски.